Zdravo. Ajde vidíme dali, keď spieme, tak ho snímu o video. Na rábota som dojden, a ma nemôžem da čekam, da odekoho tam doma. Dojde paket četo, šajmovo paket četo, sada vidíme. Nemám nogu da vidieť dlho video to. Na rábota som, treba da počítam ešte moce. Nema problema, ma... Nesom strpliv. Polekaj gi priberam rabotite i devojče šo treba da go smenam ona šo veš je toj handguard držačo za cevkata perforirani još je. Evo je, evo je, super. Ova je alatot koji tako še potreben za koristenje na R15 za promjene na cevka, promjene na kundak, otvaranje na zatvaračo od držač za magazino, za stegnuvanje na mengemeto. Znači, univerzalen ključ za site modeli. Meni mi treba za R15. Evo go, ovo je bitno to. Ovo je za cevkata. Za sotvorci. Ovo je za kompenzatorot. Ovo je za promjena na kundakot. Na cevkata za kundakot što go drži. Super. Jaz najdel pojke kompanije, pojke fabrike, koji proizvodila ključoj, razni modeli, svakako razni ceni. Macpool je jedna dobra kompanija, sad nego zemav za Mosbergo, puška da zemav mnogo od njega, ali ključo veše $90. Ovaj ključ veše $90, jaz go platim ovaj 35. Тога се клава магазино и на менгеме се стега. И ова затворачок, кога ќе се отвори пуштата, кога ќе остане само затворачок, се клава тука затворачок, така и навръстете вака, во просто речено. Чекава, ќе отърна за колку само сликовито да ви покажем. Така, тука е затворачот, во менгемето влегва, се стега и се работи комотно на пушката. Ова ме кошташе сето комплет $50. А инако, от тая компания, кај ви кажа в Макпу, 70, 30, 100, негде около 145, 150 и... $150 ќе заокружам. Со се такси, со се сите работи. Ове ги порачав, дојде ненормално брзо. Ебе за колку дојде. Не знаме дали се гледа. Два дена. За два дена дојде од... Калифорнија. Од Калифорнија до Мичиген за два дена. Нема поштата тука е, алал му вера. Да загини нешто, да не дојди, да закасни, тоа не постои. Ми е кеф шо дојде овие, е сега остана уште еден дел шо мора да го земам, оти, кој ќе го менвам тој M-Lock, тој хендгард што е перфорирано, да речем, заштитно. Тој газ блок, блокада на газот што му прави, што го враќа назад за метакот, треба да го менам, затоа што тој е вграден со нишанот. А кога ќе го сменам, тој нишанот комплет излегува со се гасниот блок. Е, сега и тоа сум, така разлитвам појке. Ovaj je kompanij, ovaj je cen ima $30-40, ušte to pak se nadevam za dve nedelji kego smenam i to. Ede tako, sad od 11 i 20 točno sega, juli 23, 2020. Situacija korona ušte, tuka je mnogo zajbano. Mnogo zajbano tuka. Ама тоа е тоа. Маската е спремна за работа.
Reklam natre. Ajde, rekao da je spred da ujam na работа. Ќе проверам во поштенското сандуче. Очекував дома пред вратама го берело во сандучето. Па и го напред дену добар и поубав. Сега на работа ќе почнеме, ќе се повозиме малце. Ќе си помуабетиме. И так. Пријатно до следното презентирање на некој пакетче кој ќе пристигне. Ете так. Чао, поздрав, се најубо.